Од македонски ниви на хрватски пазар, 15.000 килограми црвени пиперки со високо ниво на пестицидот метомил без проблем поминале граници и биле пуштени во продажба. Хрватските власти поречиси еден месец го откриле пестицидот, но не се знае колку од зеленчукот завршил на трпезите. Јасно е само дека пратката не е вратена во Македонија. По алармот на хрватските власти, Европскиот систем за безбедност на храната информираше дека пиперките се повлечени, а македонските инспекцијски служби излегоа на терен. Пратката со свежа црвена пиперка е извезена на 9 септември 2025 година, а по извршената контрола која се врши на граничниот премин при влез во Хрватска не е запрена и на истата и е дозволен влез во Хрватска. Примерокот за анализа е земен на 23 септември 2025 година од малопродажната мрежа, а информацијата од РАСФФ системот е добиена на 3 октомври 2025 година. Пиперките не се вратени во Македонија, но немаме информација за постапувањето на хрватските инспекцијски служби дали пиперките се повлечени од продажба или уништени. Инспектори влегле во фирмата извозник која тврдела дека зеленчукот со забранетиот пестицид го купувала од повеќе земјоделци. Инспекторатот добил информации дека фирмата пред да ги испорача во Хрватска направила лабораториски анализи кои не утврдиле недозволени количини на штетниот производ. Извозникот има извршено повеќе лабораториски анализи за присуство на пестициди во црвена пиперка од почетокот на берба на годинешната реколта при извоз и продажба, и тоа во акредитирани лаборатории во земјава и во други држави. И до овој момент нема добиено резултати за зголемено количество на резидуи од фитофармацевски производи или присуство на недозволени фитофармацевски производи. Наспрот инспекцијски контроли, стручната фила предупредува дека овој пестицид може да биде опасен во големи количини. Метомилот е високо токсичен и може да предизвика смртност, алармира професорот Велимир Стојковски од Факултетот за ветеринарна медицина во Скопје. Се користи за контрола на штетници, кај овошни растенија, зеленчукови, полски култури. Меѓутоа исто така може да се применува и како акарицид, односно за контрола на крлежи и на пајаци. Инаку, од аспект на биохемијата, неговата акутна и хронична токсичност е навистина висока и таа е добро испитана и позната кај различни лабораториски животни. Познат е ефектот и кај човекот. За него може да се каже дека тој доста брзо се ресорбира преку кожата со вдишување или орално, sejedno. Меѓутоа, клучниот ефект му е врз еден ензим кој што е наречен холинестераза и кој што учествува во еден циклус на пренос на нервниот импулс. Ова не е прв пат да се случи странските контроли да откријат македонски производи со високо ниво на пестициди. Од почетокот на годината ова е четврта пратка за која алармира Хрватска. Сериозен ризик со црвени букви добија свежите македонски пиперки извезени и пред 2 години.